Долги години се работуваат со Илинденски денови, ги следат сите манифестации кои се случуваат. Секоја година ансамблот Македонија од Скопје е дел од фестивалот со свои концерти, а годинава мултимедијален проект за градската култура во Офицерскиот дом. Се прикажат градската култура на облекување од периодот на крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, односно од веќе до 30-тите години од 20-тиот век. Прикажани се оригинални материјали, прикажани се материјали кои се носеле во 19-тиот и почетокот на 20-тиот век. Едно од најубавите, најоригиналните, може да се прикаже дека се тука и битолското сетра, кое се носело и кое било типично само за градот Битоло, потоа една полка, односно везена полка која е од 19-тиот век, која е исто така од градот Битоло, која е ремек делово во изработката од терзиите кои биле тука во градот Битоло, така да при тоа може да се видат и салтамарките од Скопје, да се видат и типични градски облеки од градот Прилеп, од градот Скопје, од Охрид, од Солун, значи баш било некои работи биле носени дури и импорт од другите градови. Последниве години често градските носи од минатото се дел од ваквите манифестации, а кога зборуваме за носиите, првата асоциација е народната носија. Вели дека жали што многу години се испуштени со тоа што градската култура била запоставувана. Па да, сега ја знаете како, јас сум професор на факултет, мојата интенција уште самото докторирање моје беше дека фолклорот не е само селската традиција, се вулгарно изразено селската традиција, односно традиционалната култура на населението кое живеело во селата. Фолклорот и градската култура, за жал, за голем жал, ние испуштивме многу години. Испуштивме години заради тоа што градската култура секогаш беше запоставувана и секогаш беше едноставно не е наша тоа. Наша е селската, ние мораме да работиме нели со традиционалната култура, а не да ја прикажуваме градската култура каква била во Битола, во Ресен. Е сега на факултетот во одделот за етнокорелогија се направи и големи картографирања. Во однос на тие картографирања се направи и во однос на музичкиот дел, се направи во однос на игрорниот дел, но исто така се направи во однос на костимирањето, односно на облеката. А во горниот дел на Офицерскиот дом, публиката имаше можност да види типови на облеки кои се носеле во Тетово, во Скопје, во Битола, кои биле главни центри во 19-тиот и 20-тиот век, како и музичката култура типична за овие градови.